Во продолжение ќе најавиме за еден новитет на телевизија Нова, кој што стартува од утре. Јас нема да откријам ништо повеќе, бидејќи со мене во студиото е Тања Атанасовска-Ивановска. Тања, добро вечер и добре дојде во како гостин вечерва, а веќе од утре и како домакин во студиото на телевизија Нова. Стартуваш со еден нов проект, една нова емисија. Ајде да најавиме што ќе имаат можност од утре гледачите да погледнат на телевизија Нова. Добро вечер, Елена. Добро вечер и до сите гледачи на телевизија Нова. Токму така, од утре стартуваме со Ново на ТВ Нова. Стартуваме со една контактна трибина која што ќе им овозможи на гледачите да коментираат и да дадат свое видување на најактуелните случувања, најатрактивните настани за кои што дел сме веќе информирани, нели, преку информативните изданија на телевизија Нова. Ова пак би значело дека освен гледачите што се реално и објективно информирани, ќе можат да дадат своја евалуација, своја проценка преку изборот на настан на денот. Какви теми ќе се опфатат? Предпоставувам дека ќе има, пошто нели во текот на денот ние како информативна телевизија, во информативните блокови, во вестите, разработуваме различни теми. Кои теми ќе имаат приоритет, на какви теми ќе биде насочена оваа контактна емисија? Така, секако, политички теми нема да изостанат, бидејќи, еве, можеме да погледнеме и во информативните изданија, дека огромен дел од случувањата се тесно врзани со политички настани. Меѓутоа, секако, ќе зборуваме и за спорт, ќе зборуваме и за економија, ќе зборуваме за сите оние настани кои што го задоволуваат на некој начин критериумот да се најдат во листата на најнастани, настани кои што го одбележале денот. При тоа, веќе кажав, настаните дел се селектирани веќе во дневниците кои што ќе можат гледачите да ги погледнат во текот на денот. Меѓутоа, ќе бидеме отворени и за сите нивни идеи, за сите нивни сугестии, кои што ќе можат да ни ги упатуваат и преку Facebook и преку сите други социјални мрежи. Значи, така и ќе се одвива емисијата. На кој начин ќе можат граѓаните да се вклучат во емисијата? Телевизија Нова постави едни нови стандарди, така, со линковски вклучувања, со можности за Skype јавување и се она што технологијата го нуди. На кој начин гледачите ќе можат да се вклучат во емисијата? Така, да се прави една контактна емисија не е ништо ново, нели нормално. Меѓутоа, денес користиме, имаме можност да користиме современа технологија, така што преку, токму како што кажа, преку Skype јавувања, преку Facebook, преку Твитер, секако телефонски јавувања неизоставни, ќе може и да се коментира, и да се гласа, секако и предлози да се даваат. Така што мислам дека заеднички, ќе, следејќи ги оние нови трендови, ќе дадеме една реална слика за сето она што се случува во државата. И ова емисија се надевам дека ќе биде еден вистински пулс на мислењето на јавноста. Така е, Тања, јас сум сигурна во тоа, бидејќи неколку години не сме те виделе на екраните. Задоволство ми е што ќе бидеш дел од тимот на телевизија Нова. Ајде да, еве сега официјално, од кога стартуваме, во колку часот? Задоволството прво е обострано. Од 18 часот секој работен ден, значи од понеделник до петок, од 18 часот ги повикувам сите граѓани да бидат дел. Еден час ке трае емисијата? 40 на минути. Ќе видиме доколку има потреба, може би и подолго, да видиме колку гледачите ќе сакаат да го искористат својот демократски капацитет кој што знам дека го поседуваат. Ти благодарам за најавата. Гледачите ќе имаат можност веќе од утре, понеделник, од 18 часот, Ново на телевизија Нова, заедно со тебе, Тања. Ти благодарам уште една благодарам. За гостувањето. Благодарам. Јас ќе ги повикам само гледачите да продолжат да го гледаат дневникот, бидејќи токму таму се темите за кои што веќе утре ќе дискутираме.